Сестрите Прозорови е новата претстава која премиерно ќе се изведе во среда со почеток од 20 часот во Велешкиот театар Јордан Хаџиконстантинов Џинот. Првата премиера за оваа година е во режија на Васил Зафирчев. Коавторски проект работена според „Три сестри“ од Антон Павлович Чехов, од која освен што е добиена целата инспирација, искористен е и најголемиот дел од текстот на изведбата. Документаристички материјали и авторските текстови во адаптација и драматургија на Сашо Димоски. Станува збор за еден истражувачки проект на тема „Трите сестри“ од Чехов, кој што е ставени во една документаристичка рамка, а вклучени се и нови авторски материјали кои што немаат никаква врска со драмската предложка на Чехов „Три сестри“. Како што кажав, станува збор за еден конструкт, за еден истражувачки процес, работен по методологијата на постдрамскиот театар, и тоа се однесува не само на адаптацијата и драматургијата која што Сашо ја направи, се однесува и на режиската постапка, на актерската постапка и третманот. Во секој случај станува збор за една современа претстава, во која, освен презимето Прозорови и поголемиот дел од текстот кој што се користи во претставата, практично речиси ништо друго не реферира со драмската предложка „Три сестри“ на Чехов. Овој автотематски прочит, кој што се обидува да ја преиспитува позицијата на современиот човек во рамките на глобализацијата, односно да испрати порака дека речиси е невозможно човекот да опстане доколку нема илузија, затоа што реалноста е сурова и страшна. Претставата го следи трагизмот од неможноста да се стигне до посакуваната цел и да се оствари посакуваното нешто, ако немате илузија, вели Зафирчев. Ова е претстава која театарот ја реализира со сопствени средства, на која освен на оваа работат и на други проекти. Премиерата беше најавена во ноември минатата година, но поради повеќе причини и барање на поголема посветеност, ќе се реализира премиерно оваа година. Во моментов работам на уште една претстава од сопствени средства, станува збор за произведба на современ драмски текст од нашиот драматург Катарина Момева. Текстот се вика „Сара“, во режија на Елеонора Теова, тоа е наша млада велешанка, режисерка, една од последните студентки на класата по театарска режија на покојниот професор Златко Славенски, која што веќе имаше една постановка на нашата сцена. Пред една година ја постави „Елешник“ од Југослав Петровски, во кој играше поголем дел од нашиот ансамбл. Сега работиме еден современ текст на нашата колешка Катарина Момева, една современа тема, на современ прочит. Јас играм таму една од улогите, го играм таткото Горан. Таа премиера исто се очекува да биде некаде на почетокот на месец февруари, така што убаво е што сезоната 2020 ќе отпочнеме со две нови премиери, кои, повторно ќе нагласам, театарот ги реализира од сопствени средства. Тие се надвор од програмата која што ја субвенционира Министерството. Тие очекуваат многу повеќе проекти во текот на оваа година, како и верната публика која што ја имаат низ годините. Луѓето во Велес сакаат да доаѓаат во театар, бидејќи според статистиките, од Велешкиот театар можат да се пофалат дека се втори по посветеност од државните национални институции во рамки на драмската и театарска дејност. Во претставата „Сестрите Прозорови“ улогите ги толкуваат Кети Борисовска, Маја Љутков, Славица Манаскова, Жарко Спасовски и Фаик Мефаиловски. Автор на плакатот и рекламниот материјал е Филип Коруновски, а костимограф на претставата е Раде Василев. Репризата ќе се одржи во четврток на 30 овој месец, во 20 часот во Велешкиот театар.